бизнес секторот незадоволен од новиот предлог закон за спречување на корупцијата и судирот на интереси. Спорниот дел за бизнесмените е заштитата на јавниот интерес при правењето сделки со државата. Председателот на Стопанската комора Бранко Азески вели дека со ова законско решение не се расчистува овој проблем. Јас не сум задоволен од ова што го слушнав денеска од новото законско решение, како што тоа го потенцира заменик премиерот господин Танѓушев. Ќе бидам прецизен и ќе кажам зашто. Не гледам напредок во расчистување на таа работа. Своје незадоволство околу овој закон покажи вице-премиерот за економски прашања Кочо Анѓушев, кој во низа наврати во метод период се најде во центарот на вниманието во низа скандали, каде компанија во кои тој е дел од собственичката структура добиваат тендери од државата. Подпредседателот од владата на Заев се согласува со Азевски и според него заштитата на јавниот интерес исто така е проблемот во овој закон. Тој праша дали е јавен интерес доколку една компанија не смее да учествува на тендер, а поради тоа државата мора да плати повеќе. Мислам дека треба подлабоко тука да се истражува. Дали е заштитен јавниот интерес ако вие направите да некоја компанија во Македонија, бидејќи некој од собственичката структура на таа компанија има некаков процент удел, ја спречите да учествува во конкурентниот процес, а ние сме мала држава и ограничен е бројот на производители, и после тоа државата плати поскапо поради тоа. Дали тогаш е заштитен јавниот интерес? Јас би рекол не. Во изготвувањето на предлог законот од кој незадоволство покажува бизнис заедницата, вице-премиерот Анѓушев каже кој учествувал само со гласање во владата, а дека во неговиот текст учествувале други. Инаку, чекајќи да се донесе новиот закон, Република Македонија 9 месеци е без антикорупцијска комисија.